Поради нацрт стратегијата на владата за мигранти и бегалци во периодот 2017-2027 година, покренавме граѓанска иницијатива со име Будење Битола. Согласно член 3, став 3 од Законот за референдум и други облици на непосредно изјаснување на граѓаните, покренуваме граѓанска иницијатива за распишување на референдум на локално ниво против овозможување на услови за населување на бегалци и мигранти на територијата на општина Битола. Согласно членот 36 од горе цитираниот закон, а согласно покренатата граѓанска иницијатива, бараме Советот на општината по своја иницијатива да донесе одлука за распишување на референдум на територијата на општина Битола. До сега се собрани во два дена 1392 потписи и тие потписи ние сега ќе ги поднесеме до градоначалникот на општина Битола и до Советот на општина Битола, со тоа што ќе ги известиме и координаторите на пратеничките групи на ВМРО-ДПМНЕ и пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, дека се поднесени собраните граѓански потписи за иницијативата која ние ја бараме. Граѓаните се доволно свесни и се одзваа на повикот да си го заштитат градот и својата држава, и ние ќе продолжиме да собираме потписи, така што до овој момент се собрани некаде над 2000 потписи, а бидејќи интересот е доста голем, ние ќе поставиме уште едно собирно место во Новиот пазар, во Нова Битола, така што потписите ќе ги собираме во наредните денови во периодот од 11 до 21 часот, до 27-ми, тоа е недела, и се надевам дека избраниците на народот ќе постапат согласно нашето барање.